Пониски цени во однос на ланската сезона може да очекуваат граѓаните за најпосакуваните дестинации за годишен одмор во Грција, а веројатно и во Турција. Ова пред стартот на туристичката сезона го најавуваат сѐ повеќе туристички агенции од регионот. Поради новонастанатата ситуација, сите гранки се опфатени, па така да највише е опфатен туризмот, со тоа што ќе може да очекуваат дополнителен попуст, цените ќе се задржат истите од лани, со тоа што ќе добијат дополнителен попуст и тоа е всушност намалување на аранжманите. Ваквата одлука на туристичките работници доаѓа откако сѐ поголем број граѓани почнаа да ги откажуваат резервациите за одмор, а претходно затворените граници откажаа и многу празнични патувања. Се откажаа многу аранжмани. Најпрво ги откажавме аранжманите за 1 мај, Велигден, 24 мај, еве веќе почнавме и првиот термин за сезона лето 2020, со тоа што чекаме да ни кажат за отварање на границите, за да може да видиме како и што да ги комбинираме нашите аранжмани. За оние кои имаа уплатено, а не можеа да го остварат патувањето, ќе имаат ваучери кои ќе може да ги искористат до крај на 2021 година. Во просек, цените се намалуваат од 10 до 50 евра за аранжман. Колку за илустрација, аранжмани кои се нуделе за 65 евра во Неа Флогита, сега се 55, а вили во Неа Плагија од првичните 180 евра, сега се намалени на 152.